Струмичкиот иновативен бизнис Powerат од Струмица е селектиран во групата на 50 напредни конкурентни стартап бизниси од целиот свет на форумот на најголемите приватни инвеститори избран на Светскиот инвестициски форум на Бизнис Ангели. Приказната за успешен стартап бизнис токму од Струмица денес беше представена на почетокот на караванот за промоција на првата дигитална стартап платформа во нашата земја, на која стартап заедницата ќе ги има сите правилни информации за екосистемот. Мислам дека е доказ дека Powerат во Струмица покажа еден добар, значи, старт и една добра, успешна прикаска и мотивација за идните претприемачи во Македонија. Примарните цели се да се зачленуваат стартапите, да се поврзат помеѓу себе, како и да остварат комуникација со организациите за директна соработка со клучни поддржувачи и инвеститори. Со ова Стартап Македонија ќе биде дел од останатите земји кои имаат европска стартап сцена и служат како клучен извор на информации за овој сегмент од економијата. Она што сакаме да го направиме преку овој караван е да ја испромовираме истата со цел да го поддржиме развојот и да инспирираме појава на нови и нови стартапи регионално. Значи, не е идејата само во Скопје да расте екосистемот. Платформата ќе го вклучува и Стартап Дигест календарот, кој е првиот календар за локални и регионални стартап настани. Поддржувачките организации може сами да доставуваат настани кои ги организираат на самиот календар.